До крајот на оваа година треба да бидат адаптирани или изградени 14 детски градинки во исто толку помали населени места во државата. Меѓу нив се и градинките во Оризари и Стибања, на кои мештаните чекаат веќе неколку години. Според најавите од владата, со проектот за отворање нови детски градинки ќе се обезбедат места за вкупно 750 деца од предшколска возраст. Владиниот портпарол Александар Ѓоргиев рече дека во рамки на проектот за 14 градинки постојат три групи објекти. Првата група претставува објекти кои што се ново изградени, во рамките на кои што ќе се одвива дејноста детска градинка. Втората категорија претставува значително проширување на капацитетите на веќе постоечки градинки, односно веќе постоечки објекти каде што се извршува дејноста градинка, со цел да се овозможи поголем простор и поголем опфат на дечиња кои што таму ќе ја добиваат својата грижа и својата едукација на примерно ниво. А третата категорија, односно третата група, која што е најголема по бројка, претставува отворање на градинки во веќе постоечки капацитети кои што се користат во друга дејност во рамките на образованието и каде што по пат на определени реновирања, адаптации, интервенции во самиот простор и воспоставување на опрема и други услови кои што се потребни за вршење на дејноста на градинки. Градежните работи на градинката во Оризари официјално започнаа уште во април годинава и според најавите се очекува таа да обезбеди капацитет за околу 50 деца во две простории. Вкупната површина на објектот е околу 250 метри квадратни, плюс подрумски дел од околу 50 метри квадратни. Освен Оризари, градинка ќе добијат и жителите на Истибања и уште 12 населени места во државата, за што владата од буџетот ќе обезбеди 58 милиони денари.